Нема да има доцнења ниту за тендер, ниту за набавка на ликови, уверува министерот за здравство Фатмир Меджити, изразувајќи жалење за доцнењето на тендерот за набавка на глукометри и ленти за диабетичари. Посочи дека заедно со Сдруженијето на диабетичари се трудат што поскоро да се распише тендерот. Именно знаете, од моментот кога се објавува тендерот, имат рок фирмата, компанијата, што ги носи глукомерите и лентите од 3 до 6 месеци, значи во овој случај не беше пракса, значи под моја иницијатива ги замоливме представниците од компанијата, беа во два наврати кај мене, за да можеме што побрзо да ги набавиме овие глукомери и лентите, за да можеме нормално диабетичарите да го добијат тоа што им е свето право, што им е загарантирано и со закон. За пакувањето на глукометрите, Меджити рече дека побарал од компанијата да има упатство во амбалажата, а не да ги носат во ваква форма. Направивме напори и ги замоливме компанијата за тие да се стават на кутија и да имат упатства во иднина, да не се носат така нормално дека диабетичарите во овој случај имат право, но законите се тие во државата за јавни набавки и ние мораме да ги испочитуваме, ја како министер и министерството, до крај. Не од дека се квалитетни, дека се ефективни, дека се добри. Министерот соопшти дека веќе пристигнале 5000 апарати за мерење шеќер во крвта и дека во текот на месецот ќе пристигнат уште 17000 други.